Цената на струјата за домакинствата неминовно ќе се зголеми од 1 јануари. Поскапување ќе има, потврди првиот човек на државните електрани Васко Ковачевски. Уверува дека надлежните ќе се потрудале цената да растела минимално. Предупреди дека и покрај тоа што домашното производство ќе биде на максимум, не очекува една од најтешките зими во последниве 70 години. За бизнисот струјата веќе драстично поскапе. Ако до пред 3 дена на унгарската берза за струја Хупекс 1 мегават час се продаваше за 400 евра, веќе денеска цената скокна на над 600 евра за мегават час. Компаниите кои купуваат струја на слободниот пазар се во најтешка состојба. Најавите се дека рудникот Бучим привремено ќе го прекине производството од 1 септември. Веќе се правеле подготовки за тоа, а од Македонската асоциација за рударство велат и дека голем број рудници се во незавидна состојба. Загубите биле огромни поради 10 пати поскапата струја и ниските цени на обоените метали. Бучим исто така се наоѓа во тешка ситуација и се разгледуваат разни варијанти за зауставување на производството. Значи не знам дали денеска е зауставено производството, но дека е состојбата тешка и дека набрзо може да застане и рудникот Бучим, кај што вработат околу 700 рудари, луѓе. Ситуацијата ќе стане тешка и во пошироката околина, во градот Радовиш, кај и онака има проблем со квалитетен број на вработени. На уверувањата на првиот човек на државните електрани Ковачевски дека прават се за да го зголема домашното производство на струја, се чини никој не му верува. Искуствата биле дека трите блока на РЕК Битола речиси никогаш не работеле истовремено заедно. Немало редовни ремонти на термоцентралите, како ниту голем ископ на јаглен. Компаниите се надеваат на најдоброто, но се подготвуваат за најлошото сценарио. Сметаат дека властите итно треба да излезат со мерки за да му помогнат на бизнисот и да бидат потранспарентни при давање на информации за, како што велат, вистински тешката состојба во енергетскиот сектор. А јаглен исто така немаме доволно, оној што се количините што се вадат од нашите рудници се мали, така да оптимистичките изјави се добри, но мораме реално да гледаме, особено вие добро спомнавте на РЕК Битола кој е основен производител на енергија од термоцентралите. Аналитичарите велат дека речиси и да нема шанси зимава да помине без рестрикции. За препораките за штедење велат дека се смешни. Сметаат дека владата не покажала цврста волја да штеди, туку само ги препишала препораките од Европа. Сите веќе очекувале цените на струјата да одат само нагоре. Дека ќе имаме рестрикција на електрична енергија, ја мислам дека ќе има, да, тоа нема да ни бега ова година. Не велам дека во тие урбани средини кај што има економска активност, кај што е по-концентрирано населението, дека ќе имаме некоја поголема рестрикција, но во деловите на државата кај што ќе имаме да речеме по неактивно население, помала економска активност, мислам дека немировно ќе биде да имаме рестрикција. Пред неколку недели Стопанската комора на Македонија излезе со низа барања за спас на стопанството. Иако тогаш владините министри декларативно рекоа дека за нив барањата се прифатливи, тие веќе 1 месец стојат во фиоките на министрите. Од нив засега нема никаков одговор зошто помошта изостанува. Компаниите бараат титна набавка на мазот и јаглен за ТЕЦ Неготино, тето да работи цела година, како и струјата од обновливи извори да биде наменета исклучиво за индустријата. Алармираат дека за 7 месеци затвориле над 5400 фирми, а уште многу најавиле клуч наврата и откази за вработените.